Милошовски објави бомба од собраниска говорница. Пушти аудио материјал, телефонски разговор во кој, како што рече, се слуша гласот на ЗЗ. Аудиото, кое веќе објавено на повеќе медиуми и порталот подолу, тврди дека му го доставил укажувач и го презентира врз основа на Законот за свиркачи од 2016 година, јавниот интерес и правото на граѓаните да дознаат за индиции за можен криминал од страна на највисоки државни функционери. Во разговорот се зборува за финансирањето на телевизијата 1ТВ на Бојан Јовановски обвинет во случајот рекет. Милошовски подели транскрипт од разговорот. Треба пари од тоа телевизијата и само прави комбинација на милиација. Попраша Боки, од кога ли се пари за телевизијата? Едно фрајер од Хрватска. И од сине ше му легна на пари. Тога за тоа сарешите долу, ако знаеш. Овој разговор, според Милошовски, е доказ за тоа дека целта на Законот за јавно обвинителство е скриена амнестија. Сметам дека транскриптот и аудиоматериалот фрлаат една мала светлина на тоа кој навистина сака скриена амнестија и зошто. И зошто некој предлага било какви материјали кои што има сериозни индиции за висока корупција и организиран криминал можат да важат до вчера, а не можат да важат денес или утре. Министерката Десковска го повика Милошовски да го достави материјалот до институциите. Мислам дека никој во јавноста не треба да има дилема дека членот 110 се однесува на материјалите од прислушкуваните материјали кои што се превземени од специјалното јавно обвинителство. Јас лично го повикувам јавното обвинителство, доколку има докази, па дури индиции за сторени кривични дела, да отвори постапки и да ги процесуира. На институционална разрешница повика и техничкиот премиер Оливер Спасовски. Инаку предлог Законот за јавното обвинителство експресно помина на матичната комисија во собранието. Амандманот на Алијанса за албанците беше одбиен, а Панчо Мино воопшто не стигна да го поднесе. Од дуј се среќни што успеале да избоксуваат бадентер и албански јазик во обвинителството. Сите, апсолутно сите барања на Демократската унија за интеграција и на заедницата веќе се инкорпорирани во двата текста на закони, успеавме да воведеме бадинтер во изборот на сите јавни обвинители во обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција. Успеавме да ја вметнеме и целосната, еднаква, службена употреба на албанскиот јазик во сите постапки. Законот се сели на пленарна седница. За негово изгласување се потребни 80 гласови.